средношколци и студенти, обединети во Организацијата за дијалог и афирмација на средношколците и студентите, денес излегоа на протести пред Министерството за образование и наука. Тие се незадоволни од односот на МОН кон нив, но имаат и посебни листи на барања. За средношколците спорен е обемот на материјалот за полагање на државна матура и бараат намалување на бројот на предмети кои ќе се полагаат, оквалификувајќи се себеси како изгубена генерација. Поминавме низ онлајн настава, поминавме низ дојави за бомби, поминавме низ штрајкови на професори кои што ги поддржавме, поминавме на штрајкови на вработените на ЈСП кои што го отежна доаѓањето на учениците во училишта. Сите овие фактори ќе влијаат дефинитивно на полагањето на државната матура на матурантите. Ние во саботната дискусија како средношколци се усогласивме дека сме најоштетена генерација и дека како генерација не сме имале една цела непрекината учебна година. Студентите се на став дека сѐ она што досега го договараа со Министерството за образование и наука не е исполнето, а клучни за нив се редовноста на исплатата на стипендиите и висината на студентскиот оброк. Сметаме дека заедно можеме да испратиме погласна порака и да се избориме за заедничките барања. Имено, потсетуваме дека целта на овој протест е најмање слух на владата за нашите проблеми. Бараме зголемување на субвенционарниот студентски оброк и бараме почитување на роковите за исплата субвенционарниот студентски оброк и за стипендиите.